Прва показна вежба во Македонија, каде што се пуштат вештачко произведена подполошка, експеримент кој треба да биде следен како пример во иднина и можеби субвенциониран од државата. Тоа е мој став. Можеби некој друг има и дополнителен став, но секако дека ова е пионерско и треба да се забележи во историјата на одот во Македонија. Што знаете за биоекологија на овој вид на дивеч? За биоекологијата можеме да дискутираме повеќе стручњаци на маса, но би сакал сега да се задржиме на акцентот на практичното спроведување и пуштање на подполошката на терен. The Kuturniks. Kuturniks has a very good animal to train dogs and to prepare young dogs for the real hunt. It also enables hunter concessionaires to have during all year some activities. You know, the owner of a dog doesn't want to take the dog only out 2 months a year. And with this and the existence of training polygons, it can continue and exercise the dog and do exercise the throughout the year. That is my main point. Проектот се покажа успешен. Нормално дека треба уште малку да се усоврши во некои детали, на подивување на дивечот, на да се обрне поголемо внимание на поголема волиера, каде што ќе се разлетуваат и ќе бидат поспремни за лов по кондициони. Најверојатно треба да се обрне внимание на самата исхрана со која што се хранат,
во волијерата да се покажа некои многу тешки за разлика од дивите, потешко лета. Мегу сето тоа и сета ова, овој ден и ова показна вежби, овој проект е за поздравување и се надевам дека ќе допринесе во иднина за развој на ловниот туризам во Македонија, како што рекоа некои предходни говорници пред мене, да го зачуваме домашниот дивеч, автохтониот дивеч, а да го збогатиме ловот и да донесеме што повеќе ловци од страна, за да што повеќе го развиеме и овој лов и овој ловен туризам. Купен број напуштени подполошки што ги донесот место Бајнидава, иако беше касно, мораме да признаеме дека касно дојдовме малце, но баш ме интересира што успех се вкупен беше од онај бројка што беше пуштен. Значи, гледајте времето на почеток на ловот, гледајте условите малце по Жишко и она што е као бројка пуштено, мислам дека бројката е многу задоволителна. 50 и нешто посто се одстрелани. Од каде што верувам дека во утрешниот ден, ако дојдеме, уште таа 50% ќе се одстрела, можда не баш во целост, а леве да кажеме 75% би било одстрелано. Мислам дека во практика може да биде уште подобро, и како во светот што е таа практика, би требало да се примени во нашиот закон. Два сегменти уште. Дали е подивеността на овие вештачки произведени подполошки идентична со она, да речем, кои се во природата? Или колку се близко, секако дека не се идентични? Значи, идентични не може се каже, али голема е близкоста. Бидејќи во овој одстрел овдека имаме и диви одстрелано, а имаме и от онија сега што го правиме експериментот, кошто малте не може да ги разпознаеме. Која е дивата, која е вистинската. Еве, и кучињата како работат се гледа на терен, дека воопште према кучињата нема разлика, а и вака со малце подобра волијера, подобро гледување, ќе се добие посеканиот резултат. Мора се каже дека теренот беше внимателно одбран од стручни лица, така добро беше прошетан теренот и се одбра со одветна локација. И според мене, мој заклучок е дека ова може да биде во перспектива, вклучувајќи го тука ловниот туризам, како една дополнителна понуда во онај севкупен туризам што го нуди, ловен туризам што го нуди Македонија, за да се надополни сето она што го нудиме, но и да го зачуваме она автохтоното што го имаме. Секако ќе се сложиме ние во... Да, да, во целост, значи би требало за подобар развој на ловниот туризам, би требало да се применуваат дел од овие. Значи, како денешниот проект, во иднина би требало да има малце повеќе и поголемо внимание да се посвети дека би требало да има и ван сезоната, која што не би била ограничена, значи, во оние месец дена, од 1 август до 10 септември, после тоа од кога ја нема не, најдобар ден. Подполошката, а после оној другиот дел,
би имало големо задоволство и кај туристите, и кај нашите ловци. Епа како успешно друштво од Полошка, како синоним на овој вид од Полошка, зато и овде беше споредена нели ова да, показна акција, благодарејќи на господинот Пауло, да. И благодарејќи на сите вас што дојдовте кај нас да бидете наши гости и што го направиме за прв пат проектот кај нас, во иднина ќе ни бидете пак добри гости да поверите да направиме уште неколку вакви. Секако, со голема се боли. Благодарам. Денешна презентација, тоа е да во услови во Македонија може да се произведе, да се пушти, да се лови вештачко произведена подполошка. Ние сме задоволни со денешната показниот лов. Мислам дека може уште малку треба да се работи на подигување на овој вид на дивеч. Меѓутоа, ако споредиме со други вештачко подигнати произведени дивечи, овој вид на дивеч се покажа дека е за неколку нијанси подив, него тој што вообичаено се произведува и се пушта во ловиштата во Македонија. Например, кај нас е најчест фазански дивеч кој што се произведува и се пушта во Македонија. Така да, сакам да кажам дека сме задоволни со денешниот експеримент и мислам дека со овие мали забелешки што ги кажавме, понатаму треба да се работи на ново поле и мислам дека има повреме за тоа.